Со цел зачувување на околината и животната средина, како и заштеда на вашето време, активирајте ја услугата електронска сметка и плаќајте секогаш онлајн. Со активирањето на оваа услуга, следната сметка ќе ја добиете на вашата имейл адреса во вид на PDF документ, кој доколку сакате, ќе можете да го отпечатите. Услугата можете да ја активирате на еден од следниве начини. Преку бесплатната услуга Мојот А1. Со испраќање бесплатна СМС порака на бројот 140410, во која ќе ја внесете вашата точна имейл адреса. Потоа, следете ги добиените инструкции за завршување на процесот. Или пак, доколку се јавите во контакт центарот на А1 на телефонскиот број 077 1234. За да ја платите вашата сметка онлајн, потребен ви е 12-цифрениот број на фактурата, кој можете да го пронајдете во мејл пораката испратена од А1, доколку сте регистрирани за добивање електронски сметки, или пак, доколку се јавите во контакт центарот на А1 на телефонскиот број 077 1234. Исто така, потребна ви е и дебитна или кредитна картичка која е предвидена за плаќање онлајн. Наједноставен начин да ја платите сметката онлајн е преку линкот за плаќање кој го добивате во мејлот со вашата електронска сметка. Во мејл пораката има прикачено PDF документ чие име е 12-цифрениот број на фактурата која треба да ја платите. Во текстот на мејл пораката испишан е износот на сметката за дадениот месец. Во средината десно притиснете го црвеното копче „Платете ја сметката онлајн“. Линкот ќе ве однесе на веб страницата a1.mk во делот „Плати сметка“ на чекор 1. Бидејќи овде дојдовте преку линкот од мејлот од вашата електронска сметка, полињата за бројот на сметката и имејл адресата на која ќе добиете потврда дека сметката е платена се пополнети со податоци, така да вие не морате да испишувате ништо. Потребно е само да го притиснете црвеното копче „Продолжи“. Системот ќе ве однесе на чекор 2, каде автоматски ќе биде впишан износот на сметката кој треба да го платите. Притиснете на црвеното копче „Продолжи“. Системот ќе ве однесе на чекор 3, односно на електронскиот систем за наплата Касис. Во полињата за плаќање ќе бидат внесени бројот на сметката која ја плаќате, како и нејзиниот износ. Од вас ќе биде потребно да го внесете бројот на вашата платежна картичка, вашето име и презиме со латинични букви, исто онака како што е испишано на картичката. Потоа, рокот на важност, како и троцифрениот сигурносен код кој се наоѓа на задната страна од платежната картичка, веднаш до црната магнетна лента. Доколку внесените информации се точни, притиснете „Потврди“. Почекајте неколку секунди и доколку плаќањето е успешно, ќе добиете потврда на екранот. Подоцна ќе добиете имејл за потврда дека плаќањето е успешно. Ви благодариме на вниманието.